Почитувани браќа и сестри, во времето што преостанува до Божик и Нова година, традиционално разменуваме срдечни зборови и се посакуваме следната година да ни биде поздрава и поуспешна, со верба што ни дава сила за да продолжиме. Изминува годината во која Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица одбележи јубилеј на своето постоење. Година во која отворивме нова страница на заемно почитување, сплотување и големо обединување. Година во која сите заедно го преобразивме комитетот во млада, полетна и модерна сила во континуираната борба за зачувување на македонизмот. Огромна благодарност до членовите, симпатизерите и граѓаните кои оваа година со директно учество не поддржаа во сите наши активности и храброста што ја влеа во нас. Особено сме горди на зголемената активност на младите луѓе кои што со нас го градат новото модерно општество. Благодарност до оние граѓани кои посредно учествуваа во нашето работење со секојдневно јавување преку писма и електронска пошта, доставуваат свои идеи, предлози и проекти кои стануваат дел од програмските документи на нашиот комитет. Во претстојната 2011 година со Господ да ги поделиме и оствариме сите планови за подобар живот во татковината и општината. Да го зголемиме и засилиме семејството како клетка на општеството, да бидеме здрави, работливи и ведри. Заеднички неуморно да работиме за да ги оствариме сите желби за нашата татковина како земја на знаење, мирот, сигурноста, правдата, земја на еднакви можности за сите. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица, на сите членови, симпатизери и граѓани им го честитам, како претседател им го честитам христијанскиот празник Божик и новата 2011 година со желба за здравје, среќа и благосостојба. Ви благодарам.